Организацијата на потрошувачи од Битола и годинава се приклучи во одбележувањето на Денот на потрошувачите. Светскиот ден на правата на потрошувачите се одржува секоја година на 15. март, кога се истакнува моќта на потрошувачите да направат определени промени, доколку организирано делуваат на пазарот. Оваа година Светскиот ден на потрошувачите е посветен на справување со пластичниот отпад. Оттаму велат дека дополнително пандемијата со COVID-19 ја влоши состојбата на пластичниот отпад, имајќи во предвид дека е во порас употребата на пластика за една употреба, како и заштитни маски за лице, ракавици, пакување на храна и амбалажи на средства за дезинфекција. Едно од основните, главните потрошувачки и човекови права се разбира е живењето во здрава животна средина. Меѓутоа, ние како потрошувачи и како луѓе, сепак имаме и право, но и обврска да ја зачуваме здрава животната средина. Посебно ова се наметна заради претходнава година која помина во знакот на и еве и понатаму делува однесувањето за време на пандемија, па имаме зголемено присуство на отпад во смисла на користење на амбалажи за еднократна употреба заради заштита на здравјето, користење на ракавици, на маски и сето тоа представува отпад кој ако не се третира добро, завршува во крајна линија во природата, во нашата животна средина, а непосредно не загрозува и нас повратно. Заради тоа и ние како потрошувачи мора да повнимаваме на тој аспект, значи на заштитата на животната средина, односно да настојуваме колку може повеќе да користиме амбалажа која што е обновлива или повеќе кратно може да се употребува, барем при пазарување да пазаруваме со платнени торби. Согласно извештајот од 2020 година, пластичниот отпад кој завршува во океаните тројно ќе се зголеми до 2040 година, ако не превземеме драстични мерки веднаш. Нашите сознанија што доаѓаат од испитувања кои што ги прават светските организации, тврдат дека ако се продолжи со вакво темпо на загрозување, веќе во 2040 година, живиот свет во морињата ќе биде многу загрозен, а сето тоа ќе повлече и загрозување на животот на луѓето. Значи, затоа сите треба да делуваме. Најважен е секако личниот пример во овој случај, значи секој да почне од себе да постапува правилно, а секако дека може да се пријават и некој, не во смисла дека некој ќе го санкционираме, некој потрошувач, туку дека негде се формира некаква дива депонија или во тој смисла, да. Дали до сега сте имале таква реакција од граѓани, кај нас конкретно? Конкретно кај нас не сме имале таква директно поплака, меѓутоа сведоци сме дека во нашата околина, за жал, би требало да биде еден град кој што со гордост да се представи во такво светло, меѓутоа доскоро на обиколницата беше страшно да се помини од цело тоа ѓубре. Се надевам дека тоа веќе е надминато, меѓутоа се уште има болни точки од оваа сфера кои што треба да се решат. Димитровска апелираше до граѓаните, секогаш кога имате избор, изберете природни материјали, доколку немате избор, ставете ја пластиката за рециклирање во соодветни контејнери.